со баба ми. Е, баба ти жива е? Жива беше кога излегов од дома. И сега што да правиме со личната карта? А да му се јавиш ти на Кире да го прашаш, не е најубаво? Ја, јас да му се јавам на Кире? Оти ти не му се јавиш. А, дека ти бројот го имаш. Ало, повелете. Ало, шефе, извинете што ве вознемирувам толку рано. Сакам да те прашам нешто. Кој е таму, бе? Абе, ние сме, шефе, Саше. Што се јавувате, Саше? Ало? Што е проблемот, бе, Саше? Не ви се работи? Не, бе, како не ни се работи, работиме, ама има една баба. Што е баба? Кај ја најдовте, бе? Е, па сметете ја, бе, Саше. Сметете ја, баба имало. Сметете ја. Најбитно е улиците да бидат чисти. Да не се јавуваат после незадоволни граѓани тука дека не било хигиената, дека не било уба хигиената во градот, Саше. Ама имаме проблем, шефе. Со кој е проблемот, бе, Саше? Со бабата. Ио, само пак со бабата. Што е проблемот со бабата, бе, Саше? Ама, шефе, не знаеме дали е жива или не. Па слушни, бе, Саше, дали диши. Не знаеме. Со Николче си, Саше? Речи му тој нека провери дали диши. Ама не знаеме дали да ја однесеме личната карта. Чекај сега. Личната карта во ова сега? И па да, де, шефе. Ќе фатите, значи, после работно време, Саше? Ќе одите таму, ќе се распрашате по комшиите кај живее, кај е, кај се наоѓа бабата, и ќе однесите. Не ме замарај, бе, Саше. Со Николче на глава ми се качивте, ама. Да, шефе, јас знаев, ама сакав со вас да се консултирам, да нема некои процедури, ме разбирате? Која процедура, бе, Саше? Значи, заборави го бројот, Саше. Јавувај ми, да не слушнам. Извинете, шефе, што ве вознемирив. Пријатно, пријатно, шефе. Пријатно. Мој курац, идиоти, бе! Да не се знаело со умрен човек како да се постапи. У пичку матер. Па! Шо вика? Абе, Николче, имаме среќа што шефот е интелигентен и искусен човек. Абе, затоа е шеф тој. Сега што да правиме? Море глуп, да ја изметиме и да ја однесеме личната карта кај бабата. Ајде. Ајде. Господине, ај ќе ве замолам, фино лепо да ја тргнете колата од овде. Ама ајде тргнете ја, не, на мајка ти улицата, море, еј! Абе, не се прави утре! Море, шушу! Абе, сврти се, врати се, колата не приведиш! Часто и биде нормални луѓе! Абе, нема некролог. Изгледа жива е во умрената. Е, како жива, ко шефот рече дека е умрена? Е, шефот секогаш не мора да е во право. Чисто сумњам дека е жива, мај. Абе, жива е, абе, влечки на, е, гледаш, отворено е. Жива е, бе, бе. Тоа е тренуци кое želimo da sačuvamo zauvek. I postoje trenuci u kojima možemo da izgubimo sve. 42-а! А, Ѓорѓи мој, на фронтот ко беше Виетнам. Со таја пушка пукаше таму. 28 куршуми имаше, 29 војници отепа. Орденот за храброст. Лично Тито му го даде. Кафенце можи? Бабо, ти ја најдовме твојата лична карта на улица. А? Па да ти ја донесиме, рековме. Аха. Хе-хе! Какви Какви коси имав на времето, охо! Со Ѓорѓија мој се запознавме 23 август 1971-та. Ѓорѓија трчаше со штафетата на Тито. Целиот распетлан. Кога го видов, си реков: „Овој мора мој да биди. Па што сака, нека биди.“ И мој беше. Беше, беше. Кафенце може? Едно горко за мене, може. А. Луд си? Ќе пиеш кафе од човек од 71-ва? Абе, шо има врска, бе? Абе, кафе, дали од сега или од 71-ва, мене исто ми се фаќа. Сакаш да кажеш дека ова... Шо времиња беа тогаш? Со црвениот пасош, кај сакаш си одиш. Е, со дедо Ѓорѓи, цела Југославија ја превртев. Море по плажи, по одмаралишта, по наше море. Качи се на возот и оп, таму си. Таму, таму. Претор. Секој викенд бевме претор. А, и мајка ми секој викенд одеа претор. Да, да, сите. А која ти е мајка, пиле? Славица една, работеше во Ургентна. Славица. Не ја знам. А, Славица! Аха, една со пеги вака шо беше. Не знам, не. Ѓорѓи мој. Во последно ич не беше арен. Море по болници, по амбуланти, ама ништо. Ништо, си умре. Умре, умре. Ама ако мене ми е сеедно, исто како да е тука околу мене. Секоја вечер си седиме, си разговараме, си гледаме телевизија, си пиеме кафенце. Ау! Кафе заборавив да ви сварам. Кафе може, а? А, за тебе чајче, оти бледо ми изгледаш. Е, ај, едно горко за мене. Е. Уствари, не, не, фала, не кафе. Се отепав од кафиња денес пиење. Абе, бабо, ние мора да заминиме, имаме работа, не чека работа. Не. А кафе не ви сварив никако. Седете, за тебе кафе, за тебе чајче. Одам да ви сварам. Горко. Горко. А, и од нане чајче, пресно. А, вчера го собрав. Абе, брат, ти глуп си? Ја слушаш што збора? Бе, зошто? Мене баш жива ми изгледа. Како ти изгледа жива, бе? Абе, ко мен топре. Знаеш како ми дојде ладно? Оти ти немаш да ја пипнеш, бе, да видиш како ќе ти дојде тебе, а? Оти јас да одам, оди ти пипни ја, бе. А што ќе ја пипкаме, бе? А дома да увниме од тука, да бегаме. Избегаме? Да бегаме, што? Другата одаја сакате да ми ја видите, а? Да. Ајде. Не, не, не. Ајде. Ајде. Ова ми е одајата за љубов. Со Ѓорѓи сношти прв пат вадевме љубов. Ова ми е ќеркичката. Уба, уба, како мајката иста. А? Кажи. На времето. Е, ко одев по разни курсеви. По балет, по алгебра, литературно читање. Балет, Чајковски, Лебедово езеро, пируети. Доста, доста! Ти реков да бегаме! Ти реков да бегаме! Доста! Бушонот е! Знајте да го мените! Знаеш да менуваш бушони, бе? Ха? Ќе пробам, ќе видим. Ајде! Кај? Браво, каде? Абе, стално не. Кај, нема тука табла? А? Бе, нема бушони. Иди ваму, бе. Иди ваму, ајде. А, еве го! Еве ја табла! Ајде, да, да. Еве ја! Ајде, менувај да бегам. А? Абе, уште струја немаме, менување. Опа! Еве го. Е, фала многу. Држи ова, бабо. Фала многу. Нема проблем. Господ здравје да ви дај. Ништо, ништо. Ние сега мора да си бегаме. Е, оти, едно кафе да ви сварев. Друг пат кафе, бабо, друг пат. Фала. Е, сега дојдовме да ти ја донесеме личната карта, друг пат специјално ќе дојдеме за кафе. А, да поседевте уште малку. Не, бе, не, нема потреба, не, не, бегам, бегам. Аха. Чао. Ха, еве го Ѓорѓи.